Одоста натите реализирани проекти во основното училиште Свети Кирило и Методи со цел обезбедување квалитетна и непречена настава се санација на долгогодишниот проблем со кој се соочуваше училиштето, односно поплавување на подрумските простории. Имено, речи си секогаш при поголеми поројни дождови, а следствено на тоа и со покачувањето на нивото на Кочанска река, заради физичката близина на училиштето и реката, подрумските простории се полнеа со вода. Набарање на училиштето беше извршен увид од страна на КЈП Водовод, при што се лоцираше главниот проблем, скршена цевка од главниот цевковод кој поминува низ училишниот двор. По извршената интервенција од нивна страна, дефектот беше одстранет, информираат од училиштето. Понатаму следуваа и други проекти кои беа истакнати пред јавноста. Успеавме да направиме сосема нов кабинет по музичко образование, бидејќи еден подолг временски период се соочувавме ние како училиште да немаме класичен кабинет по музичко образование. Но денес можеме со сигурност да се пофалиме дека и ние како и сите останати училишта имаме еден доста добро опремен и современ кабинет по музичко образование. Исто така би сакал да напоменам дека во текот на изминатиот период во нашето училиште се воведе исто така и кабинетска настава, така да веќе во нашето училиште секоја просторија, секоја училница е соодветен кабинет. Една училница е кабинет по математика, друга по историја, трета по географија и на овој начин мислам дека успеавме на еден начин да го унапредиме образованието и наставно-образовниот процес во нашето училиште, од причина што сега веќе сите училници се снабдени со многу повеќе нагледни средства за разлика од изминатиот период. Се разбира, ние како училиште и јас како раководен кадар ќе се трудам во иднина да ги доопремиме со што е можно поголем број нагледни средства сите овие кабинети и да еден ден навистина овие кабинети заличат на кабинети какви што можеме само да си посакаме. Од реализираните проекти, Кралев ја спомена и набавката на 256 нови шкафчиња за потребите на учениците од предметна настава, како би можеле да имаат простор каде да го складираат и чуваат училишниот прибор и опремата, која им е потребна за часовите. Понатаму, партнерно естетско и хортикултурно уредување на пациото, односно светларникот на приземјето во училиштето, со што учениците добија уште едно ново катче, каде можат да го поминуваат своето слободно време за време на паузите помеѓу часовите во училиштето, да се внатре во училиштето, а сепак во природна средина. Понатаму се изврши санација на дел од кровната конструкција во училишната зграда во централното училиште, поточно на најкритичните места, каде при секој поголем пороен дошт доаѓаше до протекување на кровот, како и санација на санитарните јазли за учениците во централното училиште, со што се подобрија хигиенотехничките услови.